Согова ја отвори фудбалската сезона на стадионот Никола Мантов за 2022 година со првиот подготвителен натпревар против мощен силен противник каков што е Каменица Саса. По пријатно време за зимски услови, двете екипи прикажаа борбена игра со многу трачење, што е резултат на желбата на секој поединец да се наметне. Иако резултатот беше во втор план, сепак, преку неколку осмислени акции, можеше да се види дека изостанува желбата за офанзивна игра со цел да се затрце противничката мрежа. Но овој надпревар, тоа им успеа само на гостите, кои уште во првото полувреме постигна еден гол, кој се покажа како доволен за конечна победа. Но за да нема поголема жештина во нападот, веројатно влијаеше и теренот, кој површински беше размрзнат и лизгав, а подпповршински замрзнат, што го отежнува движењето и комбинаторната игра. Инаку шефовите на стручните штабови на двете екипи испробаа повеќе фудбалери на позициите во тимот, што во понатамошните подготовки ќе биде значајно за оформување на костурот на екипата, кој треба да понесе најголем дел од товарот на првенството.